Деветта плоча. Гилгамеш по Енкиду, пријателот свој, горко плаче и по полето трча. Зари јас, и јас кој Енкиду ќе умрам. Срцето ми од тага искинато, градите болка полни. Јас од смртта се исплашив, и затоа по степата трчам. Кај моќниот утнапиштим одам, кој вечен живот најде, и там кај него да стигнам. Штом ноќе лавз догледам, плашлив станувам. Главата ја кревам и на син, месечината се молам. Кон советот на боговите молитви упатувам. Ве молам, о богови, спасете ме, спасете ме. На земјата тој лежи и од сон страшен се исплаши. Лавче едно си играше и на животот се радуваше. Тој секирата од појас ја крена, мечот го извлече, но тогаш меѓу нив карпа остра како копје падна и земјата ја расцепи. Самиот тој во пукнатината пропадна. Се разбуди и натаму тргна. Штом утредента зората се јави, тој очите ги крена и планина голема здогледа. Планината се викаше Машу. Тоа се два брега небото што го носат. Меѓу нив сончевата порта е засводена, од кај што сонцето излегува. Два джина портата на небото ја чуваат. До појас над земја градите човечки им се гледаат. Долниот дел, како на скорпија, во подземниот свет им е пружен. Страшни се и морновидни. Погледот смрт им предвестува. Нивниот поглед, како молња, бреговите ги урива. Гилгамеш ги погледна и се вкочани. Од ужас лицето му се стемни. Се осмели и се поклони. Скорпионот човек кон својата жена викна: човекот што кај нас доаѓа на Бог е сличен. Жената на скорпионот човек му одговори: 1/3 тој човек се роди, 2/3 Бог е тој. На Гилгамеш, пријателот на боговите, скорпионот човек му рече: си поминал долг пат, редок патнику, дури до мене стигна. Си поминал брегови што тешко се поминуваат, сакам патот твој да го дознам. Овде се ставени границите на твоето патување. Сакам целта на патувањето да ја знам. Гилгамеш на скорпионот човек му одговори и рече: по Енкиду, пријателот мој, пантерот на степата тагувам. Него судбината на смртните го стигна. Затоа сега од смртта се плашам и по степата јурам. Судбината на Енкиду тешко врз мене падна. Пријателот што го сакав стана прав. Енкиду, мојот пријател, грст земја се стори. Затоа по земјите трчав, затоа преку планини се качував и дури до тебе стигнав. Би сакал до Утнапиштим да отидам, мојот прататко. Тој до советот на боговите стигна, бараше и вечен живот најде. За смртта и животот сакам да го прашам. Скорпионот човек уста отвори и вака на Гилгамеш му рече: никогаш за луѓето низ овие брегови проодни патеки немало, Гилгамеш. Никој досега низ овие планини не поминал. 2 пати по 12 часа оваа планинска пресека се протега и низ брегот кон небото води. Густа темница е, ни лач светлина нема. Никога сонцето излегува над земјата да се јави, ни на заот, штом од патот по небесниот океан се врати. Ние портата на тој пат мрачен ја чуваме. Зад бреговите море својот шир го шири, што сите краишта на земјата ги обкружува. Ти по патот сончев не можеш да одиш, зашто кај местото на боговите води. Низ мрачната пресека ниеден човек досега не поминал. Зад сончевата порта твојот прататко живее, далеку, на речната утока, од онаа страна на водата на смртта живее Утнапишти. Преку неа ниеден кораб човекот не го носи. Гилгамеш зборот на джинот го разбра и вака му рече: патот низ безброј страдања ме води, страшни маки и болки ми се одредени. Треба ли во чемер и овкање деновите да ми минат? Пушти ме во планината да влезам, Утнапиштим да го видам.
за животот што тој го најде да го праша. Пушти ме да помина и животот да го најдам. Скорпионот човек уста отвори, проговори и вака на Гилгамеш му рече: Храбар си ти, Гилгамеш, силен си. Оди, Гилгамеш, и пат најди. Бреговите на Машу од сите брегови на земјата се повисоки. Длабоко во оваа планина карпиштата пресека прават, мрачна и стравотна. Со среќа до пресеката стигни. Сончевата порта нека ти се отвори, ние што ја чуваме. Гилгамеш зборовите ги чу и тргна. По патот тргна џинот што му го покажа. По сончевиот пат Гилгамеш оди. За 2 часа до мрачната пресека стигна. Темница беше, ни лач светлина. Не гледа тој што пред него се наоѓа, што зад него. 3 двојни часови одеше, густа темница беше, ни лач светлина. Не гледа тој што пред него се наоѓа, што зад него. 4 двојни часови одеше, густа темница беше, ни лач светлина. Не гледа тој што пред него се наоѓа, што зад него. 5 двојни часови одеше, густа темница беше, ни лач светлина. Не гледа тој што пред него се наоѓа, што зад него. 6 двојни часови одеше, густа темница беше, ни лач светлина. Не гледа тој што пред него се наоѓа, што зад него. 7 двојни часови одеше, густа темница беше, ни лач светлина. Не гледа тој што пред него беше, што зад него. 8 двојни часови одеше, густа темница беше, ни лач светлина. Темницата не му даваше да види што пред него се наоѓа, што зад него. 9 двојни часови одеше, тогаш ветер северен сети. Ставата му е подведната, лицето напред свртено. Густа темница беше, ни лач светлина. 10 двојни часови одеше, темницата попушти, светлината се ближи. 11 двојни часови одеше, пресеката се шири и тој зрак сончев здогледа. 12 двојни часови одеше, тогаш се расветли. Пак дневна светлина го плисна. Пред него лежеше градината на боговите и тој ја здогледа. Со силни чекори кон неа тргна. Рубини плодовите и беа, волшебно убави лозници висеа. Дрво едно лазурно камење имаше. Разни други плодови под дрвјата висеа. Градината во светлина се капеше. Кон Шамаш, богот на сонцето, Гилгамеш рацете ги крена. Долго и мрачно патувањето ми беше. Морав диви животни да убивам, со кожата телото да го обвиткувам, месото да им го јадам. Ми допуштија низ небесната порта да минам и низ пресека од стравотна темница поминав. Пред мене градината на боговите лежи, а зад неа море широко. Сега патот до Утнапиштим покажи ми го. Бродарот покажи ми го што дотаму сигурно ќе ме пренесе, преку светското море и преку водата на смртта, вечниот живот да го најдам. На возвишениот Шамаш тогаш Гилгамеш му рече: Сами јадосан по светов скитам. Звезда под звезда гаснеше. Јас со години на пусто поле лежев. Ни сонцето, ни месечината, ни една звезда во мрачната пресека не се појавија. Дозволи очите мои да те видат, о сонце, на твојата убава светлина да се наситам. Во далечина темницата исчезна и пак полна светлина ме огреа. Зад смртниот може да го гледа сјајното око на сонцето. Јас живот барам, животот вечен сакам да го најдам за секогаш. А Шамаш зборовите му ги разбра и вака на Гилгамеш му рече: Оди кај Сидур Сабиту, мудрата жена на брегот на боговите. На престол таа седи на море, во градината на боговите, и дрвото на животот го чува. Кон градината оди што пред тебе лежи. Таа патот ќе ти го покаже до Утнапиштим далечен. Гилгамеш овие зборови ги чу и тргна. Пред себе градината на боговите ја виде, во буен раскош кедровите стојат, на дрвјата алем камења блескаат, сафири се семките на плодовите, како морска трева под дрвјата, зелени смарагди распослани,
Гилгамеш полека чекори, очите кон градината на боговите ги крева.